Левица е единствената парламентарна партија која води кампања за бојкотирање на пописот под мотото „Не отворам врата“. Но лидерот Димитар Апасиев смета дека тоа во никој случај не може да се санкционира со членот на кој се повикува владата. Вели, пописот е закон, а не одлука, а повикувањето на прекршок не значи и кривична одговорност. Во случајов станува збор за организирање отпор од страна на владата, што е малку шизофрена ситуација, бидејќи самите тие ги доведуваат граѓаните во позиција да не можат да си го остварат уставното право за заштита на животното здравје, на своето здравје. Впрочем, пописот е закон, а не е одлука. Овој член се однесува на законите одлука. Ние немаме одлука за попис, туку имаме закон за попис. Имаме одлука за антиковид мерки кои што владата во случај на прогласена кризна состојба ги ништи со цел да спроведе силеџиски попис. Ако јас повикувам некого да стори кривично дело, одговарам, да, но ако јас повикувам некого да стори прекршок, не можам да одговарам.